Оваа година во Музеот Теракота во Виница премиерно ќе биде поставена модната изложба Графизам, која содржи селекција од модни парчиња создадени од различни генерации на македонски дизајнери. Вклучени се креации што биле дел од професионални презентации, но и такви што настанале како резултат на експериментирања во текот на образованието, а потоа биле јавно изложени. Во изложбата се представени дела на Ана Камчева, Ивана Николова, Виктор Цветановски, Гордана Вренцовска, Маја Кикириткова, Јана Манева Чуповска, Никола Булески, Ведрана Панева, Никола Петровски и Александра Јовановска, а изборот го подготви Гордана Вренцовска. Вториот дел од вечерта ќе биде посветен на филмската уметност. Ќе се проектира најновата верзија на филмот „И фабриките имаат душа“ на режисерот Јане Алтипармаков и фотографката Наташа Гелева, изработен во координација со Јан Харлан, еден од соработниците извршен продуцент на Стенли Кјубрик. Првичната верзија на оваа аудиовизуелна, во голема мера и надреална визија за просторот на една фабрика веќе е презентирана пред виничката публика и предизвика големо внимание. Токму затоа ќе се промовира и новата верзија на филмот со времетраење од 7 минути и работена заедно со Харлан. За музичкиот дел на музејската ноќ ќе биде задолжен Јане Алтипармаков. Настанот се реализира со поддршка на Министерството за култура на Република Македонија, а помагатели се Општина Виница и Европски универзитет.